Образложувајќи го предлог законот за минимална плата на вчерашната владина седница, министерот за труд и социјална политика Спиро Ристовски истакна дека минималниот утврден износ за плата од 8050 денари е усогласен со сите, но за попрактично пресметување секоја година договорено е износот да биде преведен во процент и во рамки на истиот утврдено е дека ќе изнесува 39,6% од просечната бруто плата. Законот треба да биде усвоен до 1 јануари идната година, а утврдена е динамиката на покачување на минималната плата за трите наредни години за гранките текстил, кожарска индустрија и облека. Ристовски воедно информираше дека високи казни ќе има за секој оној кој нема да ги почитува законските одредби, бидејќи е предвиден инспекциски надзор. На владината седница, министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска информираше дека формирањето на Националната криминалистичка разузнавачка база на податоци е комплексен проект, но ќе настојува истиот да започне со имплементација од наредната година. Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска пак нагласи дека интензивно се работи на изградбата на концертната сала на Филхармонијата, а карабината целосно е затворена.